Па генерално циститот трае околу 5-6 дена, самиве симптоми. Траат 5-6 дена, де факто се болни и заради тоа оние кои што имаат повторлив проблем ги препознаваат и без да отидат на лекар. Ги препознаваат затоа што обично кога станува збор за цистит, телесна температура повишена нема или малку е покачена, дискутираме до 37,5 степени, значи нема потреба од антипиретици во оваа ситуација. Меѓутоа, болката е силна во долниот дел на стомакот, значи над срамната коска, и ги препознаваат по тоа што имаат значително зголемена потреба за мокрење, почести нагони за мокрење и итност, значи веднаш тоа треба да се направи. Меѓутоа, кога ќе се обидат да мократ, доаѓа до силна болка, печење и а не можат да мократ или измокруваат само неколку капки со голема болка. Во некои, и тоа не така ретко, има и измокрување на крв во урината. Во таква една ситуација, значи, ние сме во парадокс. Имаме потреба да мокриме, имаме ургенција, одма, итно треба тоа да се направи, се обидуваме, имаме болка, не можеме да измокриме количина. Значи, со неможноста да мокриме, ние фактички ја намалуваме можноста да ги одмиеме овие бактерии кои што се вишок, да така речам, во урината и физички да се ослободиме од нив. Така да, тоа е, затоа велиме, кога препознаваат пациентите, болно е, обично 2-3 дена болките може да бидат доста големи, па и да бидеме и оневозможени да ги вршиме работните или домашните секојдневни обврски.